Елиезер, за патот, за вистината, за животот. Дете мое, без оглед на тоа што откриваат твоите околности, ти биди длабоко вкоренета во мене. Вистината и мојот збор се над секоја околност. Ти си седната високо во небесните места. Од оваа вечна, непроменлива позиција, треба да пророкуваш, да говориш над се што се воздигнува над моето знаење и мојата вистина. Затоа, ќе го користиш мечот на духот. Дјаволот манипулира со се на земјата. Ти донеси го секој случај кај мене и јас ќе го решам. Ти чекориш во победа од небесата, како мое посетништво. Прекори го секој глас на обвинување, што ти шепоти, бидејќи дјаволот сака да те ограби и уништи. Нема никакво осудување за оние кои се со Исус Христос. Твоите гревови се веќе избришани. Радувај се во мене со срце како на мало дете. Пристапи кон мене со радост и благодарност. Нема ништо повеќе во што се радувам од твоето славење, обожавање и благодарење. Ти си сакана повеќе отколку што можеш да замислиш. Без мерка. Победнички и радосни денови се пред тебе. Мојот син Исус Христос го возможи тоа. Јас те именував според моето име. Ти си мој. Ти си моја. Ти си мојот најголем трофеј, кој секогаш го гледам преку очите на мојот син Исус Христос. Јас те носам далеку од тоа што можеш да замислиш. И во материјалната, и во духовната сфера. Плодот на Светиот Дух секогаш се манифестира во материјалниот свет. Се што се случува околу тебе е резултат од духовната сфера. Секое семе е првородено во духовното, а потоа во материјалното. Ти си мојот глас на земјата, како што живееш во послушност и под мојот авторитет. Ти го носиш небесното на земјата. Затоа, говори го небесното за да се манифестира на земјата. Се нека биде синхронизирано со мојот збор. Како што живееш според духот, чуда ќе се случуваат, чуда за кои не си ни сонувала. Ставија твојата доверба во мене и само во мене, секогаш. Предај ми ги твоите патишта мене и бараја мојата волја. Јас ти ги исправам кривите места, онаму каде што си бил понижуван, каде што си била понижувана, јас ќе те наградам јавно. Битките што ги водеше тајно, ќе ги откријам победоносно јавно. Секое колено ќе се поклони и сите ќе знаат дека јас сум Бог. Сите ќе ја видат мојата слава. Дете мое, дозволи му на Светиот Дух да те поучува,
да те тренира во расудувањето на сите нешта. Тој ќе ти даде разбирање, бидејќи јас знам се, и затоа можам да ти дадам знаење за ти да живееш победоносно. Патиштата во овој свет се креирани за да предизвикуваат загуба во се. Јас знам се што се однесува на тебе и со се што се соочуваш. Мојот дух ќе ти даде полнота од живот како крал и кралица. Биди во мене и мојот збор. Мојот дух те управува за да ги чекориш вистинските чекори со послушност. Патот е тесен. Моите деца кои престојуваат во моето присуство и кои се под закрила на моите крилја, се повикани да одат по духот, како синови и ќерки Божји. Од тебе се очекува повеќе, затоа е потребно да живееш во послушност. Не се здружувај со никого и ништо од овој свет. Тоа ќе те штити од загуба. Јас сум љубоморен Бог, јас те поседувам, ти си мој, ти си моја. Секој сојуз што си го склучила со кој било или што било, што не ме почитува мене, ќе биде уништено. Светиот Дух целосно те има и го управува твоето постоење. Светото Тројство не го дели своето со никој друг. Не му должи никому ништо, освен да го сакаш. Затоа што љубовта покрива мноштво гревови. Јас сум твој татко. Истата сила што го воскресна мојот син Исус Христос од мртвите живее во тебе. Живеј со ова сознание секојдневно. Твоите мисли, волја и дела секогаш ќе ме почитуваат. Нема нешто што може да те оддели од мене. Имам прекрасни благослови што сакам да ти ги дадам кога сме заедно. Времето што го поминуваш заедно со мене е толку вредно за мене. Ти можеш да ме славиш во дух и вистина, каде и да си. Не само во храмот. Се што ти треба за живот и побожност е веќе во тебе. Повикај ме и биди со мене. Елиезер,